Драги стрелци, септември ви носи нова перспектива во љубовта. Ќе почувствувате потреба од повеќе авантура, но и за вистинска искреност. Вашето срце ќе бара простор да се изрази, да сака слободно, без ограничувања. Овој месец ќе ви покаже дека љубовта не мора да ве врзува. Тоа може да биде патување што ве прави посилни, послободни и посреќни. Добре дојдовте. Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушајте со интуиција и земете од него само што ви резонира. Но најважно е секогаш да верувате во себе. И доколку овие хороскопи ви носат инспирација, притиснете subscribe. Ако сте во врска, септември ќе ви донесе потреба за повеќе динамика во врската. Ќе сакате да внесете свежина, изненадување и искреност во комуникацијата. Можни се разговори за идни планови, патување, промени во домот или нови заеднички искуства што ќе ве зближат. Партнерот може да биде поемотивен од вас, но токму тоа ќе ви помогне да ја балансирате вашата слобода со потребата за блискост. Можно е мали недоразбирања околу вашата потреба за простор, но важно е да објасните дека тоа не е оддалечување, туку начин да ја негувате љубовта со свежа енергија. Совет: бидете искрени за вашите потреби, но и чувствителни кон потребите на партнерот. Ако сте сингл, септември ви носи многу можности за нови средби, особено преку патување, социјални настани или луѓе од различни култури. Вашата харизма и оптимизам ќе ве направат магнет за нови љубовни приказни. Можно е да запознаете личност што ќе ве инспирира да гледате на љубовта од поинаков агол, со повеќе слобода и доверба. За некои стрелци можно е повторно да се појави личност од минатото, но овој пат ќе имате појасна слика за тоа што сакате. Совет: не брзајте со ветувања. Љубовта што е вистинска ќе ви даде време да ја запознаете и изградите. Предизвици и совети. Вашиот најголем предизвик овој месец ќе биде импулсивноста. Може да сакате премногу брзо да влезете во нова приказна или да се повлечете ако не ви одговара од старт. Може да почувствувате дека партнерот или новата личност бараат поголема стабилност отколку што сте подготвени да дадете. А ѕвездите ве потсетуваат: слободата е убава, но вистинската љубов не ја ограничува. Таа ви дава простор да бидете свој. Совет за цел месец. Љубовта е најубавото патување кога го делите со оној што ве разбира. Не бегајте од длабочина. Понекогаш токму таму се крие вистинската авантура. Драги стрелци, септември е месец во кој љубовта ќе ве поттикне да ја изразите вашата вистинска природа. Искрена, топла и слободолюбива. Без разлика дали сте во врска или сами, ќе откриете дека љубовта не мора да ве ограничи, туку може да ви даде крила. А запомнете, вистинската љубов не бара да ја изгубите слободата, туку да ја споделите со некого кој ќе ја почитува. Ви благодарам. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк, претплатете се на каналот за повеќе видеа и секое добро до наредно слушање.